Почитувана публико, дами и господа, ве очекуваат пријатни моменти на дружење со уметниците на Академското културно-уметничко друштво Мирче Ацев Скопје. Пред почетокот на концертот ве замолуваме да ги исклучите вашите мобилни телефони. Ви благодариме. Yeah.
wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. Okay.
Pushing through.